Се некако се врти околу претседателот. Дали е таму клучот во овој момент? Таму е заклучено. Потегот на господинот Иванов ги исфрли институциите надвор од процесот. Таа платформа е направена во Скопје. Ставот на СДСМ е дециден. Ние сме лично, како партија, јас лично како пратеник, претседателот тоа го кажа, против промена на знамето, химната и грбот на Република Македонија. И во Европа се создаде една атмосфера дека на Македонија на вистинска, на фактички треба да ѝ се помогне. Премногу вложивме, Младен, и како политичка структура, како Социјалдемократски сојуз, за да Груевски го замениме со нов Груевски. Чувството на гордост на секој граѓанин на Република Македонија, без разлика на неговото етничко потекло, ќе биде кога тој гордо ќе го види своето знаме заедно со знамето на другите членки на НАТО.